Дозволете ми на почетокот да ги поздравам претставниците на Македонскиот манифест. Значи, делумно нашиот сограѓанин, затоа што има награда од општина Свети Николе за заслуги во делот на промоцијата на Свети Николе, Дардан Венецки, професорот Евтин Клетников, Стефан Влахов Мицов, исто така професорот, и Слободан Пренџов. Вечерва тие ќе ни презентираат нешто што е навистина интересно и нешто што кое што можеби во едни вакви моменти е најсилното оружје на странците да им кажеме дека не сме тиква без корен, туку нашиот корен е многу длабок, а нашите плодови сме ние сите, нели, кои што сме овде. И јас многу пати кога ќе дојдат странците во Свети Николе, а и добронамерниците, ќе ги поздравам со „Добро дојдовте во папокот на светот“. И упорно ќе почнат да ме прашуваат, да ме запрашуваат, па зошто папокот, па како папокот, и кога ќе отвориме темата за тоа, на крај се отидуваат со еден впечаток дека тие навистина биле во папокот на светот, затоа што ако Свети Никола, или градот на Свети Никола, е во срцето на Македонија, а Македонија е библиската земја, која што сите треба да ја дознаат, тогаш ние навистина сме папокот на светот. Јас не сакам да должам, јас сум само градоначалник, со, нели, кој што вечерва сака да ги поздрави гостите, да им се заблагодари за нивното присуство. Ќе оставам тие да зборуваат малку повеќе за ова и верувам дека ќе уживаме и ќе имаме да чуеме многу интересни моменти во нивниот настап. Сакам да им посакам топло добре дојде и верувам дека секогаш ќе бидат добре дојдени во нашиот град. Благодарам.